Дали по првите две обвинение на специјалното јавно обвинителство е вистински момент за формирање на специјално судско одделение во кривичниот суд? Правните експерти се јасни, уставот не дозволува формирање на вонредни судови. Собранието се распушта на 12 октомври. Поранешниот председател на Уставниот суд Ринда Филивановски изјави дека формирањето на специјален суд бара повеќе време кое според него моментално Македонија го нема. Во рамките на самиот закон за судовите да се оди кон основање на овие специјални одделенија, на специјално одделение, на специјални совети, како и сега што ги има граѓански, кривишни, управни, така да во тој дел со една таква реорганизација. Инако другото би одело кон чекање на време, да се оди на промена на законот, па знаеме ние веќе 12 октомври е распуштање на собранието, тоа е веќе однапред скоро неможно сето тоа да се направи. Ивановски додава дека кризата, времето и проблемите со кои се соочува земјата не овозможуваат темелни реформи во судството. Поранешниот судија и адвокат Валентин Зафиров изјави дека иако има потреба, сепак тешко дека пред изборите е можно формирање на ваков суд. Во однос на тоа за потребата од специјален суд, секако дека треба има потреба, но во оваа фаза, во оваа политичка распределба на силите, тешко да ќе дојде до тоа пред изборите, а и да дојде пред изборите до формирање, дека он ќе почне да функционира, суштински да функционира, мислам дека не е можно. Според неофицијални информации до кои дојде телевизија 21 во Македонија, сепак не се отфрла можност од формирање на ваков специјален суд кој ќе ги разгледува обвиненијата на специјалното јавно обвинителство.